Во Северна Македонија, штетното влијание на дезинформациите честопати е многу изразено. Поларизирано општество, политички фактори со ниска политичка култура, ниско ниво на медиумска писменост, огромен број медиуми на мал пазар, сето тоа дава плодна почва за силен манипулативен наратив во известувањата. Најголем дел од граѓаните, 34,1 процент секој ден, 34,9 проценти најмалку еднаш неделно, ги забележуваат неточните информации. Околу 15,9 проценти одговориле дека забележуваат неточни информации неколку пати месечно. Три најважни мерки за справувањето со дезинформациите според мнозинството граѓани се: новинарите да се придржуваат до професионалните стандарди и да внимаваат за вистинитоста на вестите што ги објавуваат, 79 проценти. Да се донесе закон за заштита од дезинформации во медиумите, 73,7 проценти, континуирано да се известува за штетното влијание од дезинформациите и лажните вести во медиумите, 61,9 проценти. Студијата на Советот на Европа „Слобода на медиумите, регулирање и доверба“ предлага системски пристап за конфронтирање со информациското нарушување и повикува на проактивно однесување, така што новите рамки за регулирање на медиумите, корегулирање и саморегулирање ќе ги унапредат наместо да ги поткопаат демократијата и човековите права. Студијата повикува на соодветно ажурирање на стандардите за да одговори на модерните предизвици. Северна Македонија не е исклучок. Стандардите на Европа да ги пресликаме дома.